Легализација наместо дислокација. Ова е барањето на жителите од дивата населба покрај струмичкиот транзитен пат. Велат дека таму живеат со децении и бараат да добијат право на легализација на своите домови. Оваа населба има поднесено за легализација 2011, 7, 15 до катастарот на Обштинската управа и сме одбиени. Два пти сме одбиени. Немат ни дадено конкретен одговор, а фамилијата не растаат. Едно време беме на една-две соби, сега веќе фамилијата как шо расте, ние нормално ќе се прошираме. Нормално ќе се прошираме. И за тоа сега, дали ова мала ќе остане така как шо треба, или дали преку бојата ќе не оценуват да не дигнат од центарот овде. Оваа населба низ годините од десетина колиби од картон и даски прерасна во кварт со улици и стотина еднокатници од тврда градба. Затоа за локалните станари дислокацијата е уште потешка, иако живеат во мизерни услови без инфраструктура. Можат овде да направат, како можат да инвестират, но овој народ да им стават канализација, да го бетонираат овој место тука, како што направија Бетовенова на 600 метри на ридот. Имат канализација, имат бетон ставено. Кој врне, ја до тука е. Не можеме да одаме. Не можеме да одаме, много вода има. Ногата ме боле. А болен е? Ја од тај болен. Ја болна сум, на доктор одам, ама фајде нема. Обштината пак вели дека се подготвува проект за дислокација кој предвидува нова населба и за тоа се обезбедуваат средства. И заложбата е заедничка, со некоја заедничка заложба во смисол дека Обштина Струмица ќе обезбеди инфраструктура правилна, ќе обезбеди локација, ќе обезбеди сите непотребни подготовки за евентуално да може да се изгради една стандардна или урбана населба, која што веќе од прилика знаеме дека ќе офаќа некаде од 50 до 100 единици, кои што ќе бидат практично куќи за живење со одредено дворно место, типски со високи стандарди за живење и очекувам дека ќе биде прифатено и од локалното население кое што таму живее. Проблемот со дивата населба трае долги години. Општина Струмица последните десетина години бара начин да се премести на селбата, а жителите да се обештетат со нови домови, но наидува на отпор кај населението и недостаток на средства за реализација на овој сложен проект.